Повеќе од половина од гласачите кои ќе излезат на наредните избори ќе дадат поддршка на владеачката ВМРО-ДПМНЕ, покажува последната анкета која за МКДМК ја спроведе Market Vision. Според неа, ВМРО-ДПМНЕ ќе добие поддршка од 51,7% од излезените гласачи, а СДСМ речиси пет пати помалку, односно 10,9%. Тоа е помалку и од ДУИ, за кој би гласале 12,1% од излезените гласачи. Интересно е што целата коалиција Вреди заедно би добила 13% од поддршката на оние кои ќе гласаат, но во овој колач нешто помалку од половина или 5,8% поддршка меѓу излезените гласачи влече Таравари, кој во моментов е на излезна врата. Во борбата на малите партии, Левица би му побегнала на Знам за нешто под 1,5 поен. Интересен е високиот интерес за гласање. Дури две третини од анкетираните рекле дека ќе излезат на избори. Меѓу политичките лидери најмногу доверба има премиерот Мицкоски од речиси 25,5%. Следи Ахмети со над 6, па Филипче и Таравари со 3,8. Таравари стои најдобро во блокот Вреди, а сите лидери на коалицијата Заедно се подобри од Ахмети. И покрај слабата поддршка, граѓаните сепак го препознаваат Филипче како клучен опозициски лидер. Таков став имаат над една петина од анкетираните. По подолг период, анкетата на Market Vision констатира дека економијата станува поважен проблем од корупцијата, иако овие две полиња покриваат над 80% од анкетираните. За 40,6% од граѓаните клучен проблем се ниските приходи и високите цени, додека за 39,8% криминалот и корупцијата. Анкетата на Market Vision е спроведена телефонски во периодот од 20 март до 17 април врз репрезентативен примерок од 1200 испитаници. Александар Спасовски, Сител телевизија.